Почитувани, од нашата дисциплина во почитувањето на мерките за заштита на личното и јавното здравје, зависи колку долго ќе трае битката против коронавирусот. Влегуваме во клучниот период од борбата против коронавирусот. Ова е моментот кога сите треба да дадеме максимум за да се воспостави контрола врз вирусот. Да не заборавиме дека вирусот е тука и е опасен. Иако е јасно дека неговата вирулентност опаѓа, затоа што во последниот период многу мал број на граѓани имаат симптоми од заразата. Сега е најважно, секој од нас, без исклучок и доследно да ги почитува мерките за заштита од вирусот COVID-19. Да носиме маска или друга заштитна опрема, со која ќе ги заштитиме носот и устата. Да одржуваме физичка дистанца од луѓето околу нас и да не се групираме. Да вршиме редовна дезинфекција во домовите, а особено на работните места и површини. Мораме да ги почитуваме овие мерки, но и да им укажеме на нашите роднини, пријатели и колеги дека и тие треба да го прават истото. Само на овој начин ќе го заштитиме собственото, но и здравието на нашите најблиски. Во периодот кој што е пред нас, вака ќе пазариме, ќе одиме на работа, ќе ги посетуваме кафулињата, рестораните и ќе можеме да функционираме. Ако строго се почитуваат мерките за заштита, тие даваат резултат. На истиот начин, според мерките и протоколите за заштита од коронавирусот, можеме да имаме и безбеден, успешен изборен процес. Избори со кои ќе го вратиме легитимитетот на институциите. И уште подобро ќе се справиме со економските и здравствените последици од вирусот. Заедно можеме и ќе успееме.